Добар ден. Добар вечер. Ајде најавам. А добро ден, знаеш кога ти нешто нешто најсто нешто најавам, ти сува нешто на нас. Very good. Здравички, добро дојдовте во уште едно мое ново видео. Ако нема станал subscribe, нека стави subscribe, чекаме 10 секунди. Идемо дали. Стави subscribe, ало, ало, subscribe, стај ке тутепам subscribe. Денес коментираме TikTok cringe видеа со мојот пријател Амбасад Бодарос и Мандро Патагос, поја не сметам дека ваквите видеа треба да се искоренат од историјата на македонското општество заради тоа што јас снимам едно време, бевте доволно кринч за да сватам дека сум кринч, затоа прекинам да снимам и сега одлучив да ги коментирам другите кринч видеа за да им докажам на децата дека не треба да снимате да гледаат TikTok. Кој е моето прво видео, луѓе, не знам што да правам, пишете ми во коментари што сакате да ви снимам. Благодарам многу, пријатно, до следно. Видиме денеска кој ќе биде тој, јас стајам на мојот инстаграм профил. Да. Ставив стори да, да пишете кои се најкринч акаунти според вас, а ние денеска ќе ги коментираме. Одбравте многу, а ние одбравме помалку за да не биде видео во 100 години. Прв денеска, еве ги, тука има 1, 2, 3, 4, 5, 6, вклучувајќи ми мене. Ја го напишам по ше кринж. Кажи ми од кој почнувам, ајде. А, не знам, брат, не ги знам што. Не е битно затоа, најинтересно е пошто не знаеш никој ти успеја. Ајде, овој Дарко Станојковски. Ајде, Дарко, ја не знам, ја не сум гледал доста време видеа. Не, немојте TikTok тоа кат. Дарко Станојковски. Не, за сите, не за никој, ја би запалил тоа се, бе. Ау, кој е ой? И ой, комита е нешто на планина. Ау, шо? Ке умреш и за мене. Да, злато. Ке умрам. Сестро, прашање е дали ке живи за мене. Јасно? Ја мислам дека ке умре за него. Он ке убие, брат. Го знаеш Чарли Менсон? Го знаеш од каја ова реченица? Не знам, брат. Од Джокер. Леле! Теки ако треба да рипна. Да, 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 that's too easy. Мене овој ме подсеќа на Чарли Менсон, тоа ти е сирийски масовен убиец од Америка, брат. И мислам дека ќе умре таа стварна на не од љубов. Чеки, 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 го под туш. Не, серија. Колку години има човеков прво, зашто користи TikTok второ, дали планира да се ожени, валјда не и да сака. Така да... Вајда не да се. Не ќе ми дадам гомна, брат, ама ово е... Знаеш, ту ги срам која те јаде, брат. Абе, ништо не кажа, брат. Интересен ти е, брат, зашо... Види, треба да разликувате за ментално болни луѓе... Ке опути, извини, па не гледам. Ментално болни луѓе треба да се лечат, а не да им се дава вака внимание на TikTok. Значи, озбилно... Доста е за Дарко, боже, сачи. Не викам дека он е ментално болен, него ова мене на тоа ме асоцира. Искрен. Ајде, кој е следот? Никад нема го разберам ова, Лефтер, Лефтер и Бушовски. Ој, ој, не беше кај Ритко? Не, Ритко, Ритко, да. Леле, луѓе! Чекај, морам да го најдам негде, вајда кај шо... Знам хейтери, болети, прегледи, лайкови, следбеници, боли, боли, оу, многу боли. Знам хейтери... Шо боли? Го боли лопатата од гроварот по тилко, а го ма, брат, дај бе, не се заебајте. Брат, замисли да ти е овој братиче, например, кога да треба... Замисли, зашто бе, брат? Чера, ако, не, ако разбрав убаво дечко, бараше поддршка, пошо барал поддршка, бараше поддршка, него сакале македонците, многу го поддржувале босанци и срби. Ајде, хејтер. За шо бе да те поддржат, другар? 50 години имаш? Абе, ова видео, те молам видео. За шо да го поддржиме, брат, те молам кажи. Прди. И него били се прдеш од брат. Што е? Леле, психичко расстройство. Не, не, ја може сум гаден за некој работи и све тоа, а ово, брат. Брати го, мирисаше ш... прдежот од ш... И сега ти рачунај, си, ти си жена, брат, мислам, или нешто и треба... Не, не, но ај боли да го гледаш, брат. Ај беге тоа, брат.
И вика, киде во Германија, брат, таквите кој тебе во Германија не ги примаат. У Демирхисар ги примаат, жиме Господ. Не сум релевантен да коментирам, не сум доктор, ама... Ајде, идеме дајде, кој сте? О, е. Само војска, брат, жиме се трябва да за војска. Војска не може. Не, не, војска, војска. Имавме и ние у војска еден таков, имаше пеено на идол таво нешто, сега да не го именувам кое шо е греот, а дечкото мислам се поштува мама. Мамата му е во војска, брат. Дупешки скроз, брат, па немаш ти Никола, Никола, нешто чудно ми се случува или Боби баш ми е гајде да пееш, брат. Не војник бе, брат, е вака, он пол години, постар од мене. Братот на идолот пишо, брат, тие шо го од дома шо го охрабриле да иде на идол со Боби баш ми е гајле. Лефтери Бушевски. Не е криво детето, не е крив човекот, ти ми се тие шо му го поддржале за да оди. Например, Aspect of Love, Сергей се вика да видиме на што има 90.000 прегледи. Не, 100% сум сигурен. На погребот сигурно. Јас никогаш нема да ги разберам луѓето што вика дека се плашат духови. Под еден, сакаш да ми кажеш дека некој невидлив ебач, не само што ми живее у мојта куќа, за без пари, току и сака да ме плаше и да ми избрка од мојот собствен дом. Ако то знам дека таков нека ми живее тука, че ги грабнам по нивниот ендоплазматичен газ и че ги фрлам. Ендоплазматичен газ? Чекай. Надвор у кантата ки ще заслужуват да бидат. Мојата куќа не е дом за бездомни духови. Ако планираш тука да живееш, ќе ми плачеш. Ај? Ова, дечки, ви е чист доказ зашто треба кондоми да се користат. Ради тиктоков, брат, многу глупи луѓе, односно вака ниско интелигентни луѓе станале познати, брат. Сега гледам што е цела работа. Не пратам тикток, брат, ама сега гледам што е работа. Ја се кринџам веќе, брат. Не можам. Не можам да гледам, искрено. Кој остана, брат? Ајде, Станојкова стар. Ево ова, брат. А, ова, ја знам, откај тебе ја знам. Дем реци, сти љубоморна овако. Ја љубоморна. Ама убави очи. Јас сам. Здраво дечки, пре некој ден напорачав една пратка, денес ми стигна. Се работи за избелувач на зави. доста ама не е ефективен изглед. Доста луѓе го објавуваат. Се надевам дека исто така е ефикасен, бидејќи е доста ефтин. Така да мене лично ми е премногу потребно, сега ќе ви покажам конкретно зашто. Добре, сега ќе е премногу потребно, па ти нас не треба. Оп! Добро веќе, Даре детет. Ева Даре, Даре, шо мислиш ти за Станојкова стар? О, чај! Дали е кринч, брат? Не, оче е смрт! Мислам да га е малко кринч, заради тоа што ако треба ги извам цицките за да ме гледат луѓе. Не, дечки, ово е факта. Па, ајде, вие го ставите... Не. Следен пат, брат, не ме терај вака да се поравам на видеа со тебе. Значи, видео е катанга, не знам што да кажам. Дорове луѓе, дедо, тот. Сите го ставите Динев. Не сум го гледал тогаш, не сум го гледал TikTok и не сакав да го ставам видео, ама со тепавте пишување Динев дека има кринч видеа и пошто Мандар не го знае и не му ги гледа видеава, одлучив сепак да го има во видео и да видиме дали стварно има кринч или се подобрил од што беше. Брат, нема добри луѓе на TikTok. Добро бе, чекај, ја бев добар. Душан? Не, брат. Душан добар ли е? Никој не е добар, значи на TikTok снимаат ретардирани, крај, и ти, и Душан, и сите, брат. Прекинав на време. Крај, немам тука што да кажам. Добро утро, ученици. Добро утро. Денес започнуваме со нова лекција на страна 35. Ајде ли сте одговори на првото прашање? Професор е одговор на првото прашање и степен од 272 на квадрат. Браво, Ристе. Ајде, Александар, ти одговори на второто. Се извинувам, кое прашање? Второто. Ле, на која страна? Чекај, ќе прашам во групата. Шај више не можам да тискам. Види, мене не ме е достаточно креативно ова. Не е за креативно, брат. Досадно е, бе, брат. Мислам, окей, може, вас ви интересно, може, јас сум стар, ама ова е, брат. И печал, ош по номе, а ќе ма кале, што за мене, танцует макаре. Мислам, морете да знаеш да играш и маш и танчар да си, ама ова е, брат. Реакцијава е факт ап. Не сме копират видеото Дима. И сега пее боси.
Не, многу ме напиња кај Динев што не може да разграничи кои видеа реално би требало да ги снимаат машките, кои би требало да ги снимаат женските. Знам дека прати трендови и сака да биде у склоп на тоа што се снима на TikTok, ама... Пак ја кажам, не се разбирам у TikTok, не ме интересира, а да се прашував ја до сега ќе го има спалено серверот на TikTok, ама... Ајде, пријателе, Стефан, војска, само војска, брат, само војска, сум у татко, ќе го испратам на доброволно служение. Еве ти да не биде дека јас бирам, бирај ти кое сакаш да го пуштам. Све е кринч, бе, брат, шо да пуштам? За мене TikTok е кринч. Кое сакаш тоа? 127 милиони. Ставете лайк ако ви се случило да ги викате другарите цела година за на одмор, да се договарате и да ви кажат дека не им се оди и после некое време да ги видите истите тие другари на одморот, ама без вас. Ле. И сега, шо е поентално? Ле. Не, не разбираш, не гледам шо е сега. Дечко, плачам се, жалам. Мало дете за тебе. Да, она е боле од тебе, брат. Извини, брат. Ало, брат, еј со тебе и со Душан сум близок, брат. Бришете TikTok-от. Бришете, брат. Ушедно. Уште не ми е јасно како луѓе ово ги прават у ние вака транзиции на TikTok-ов и сеќе пробам и прв пат ми е и без негативни коментари. Ау! Тебе ти сметаат вегите, брат. Од вегите овака не можеш. Абе, добра, е ушова, ај шо ќе кажеш. Ајде, ви. Здраво, кога ќе пораснам, сакам да бидам фудбалер. Здраво. Кога ќе пораснам, сакам да бидам доктор. Кога ќе пораснам, сакам да бидам најдобриот адвокат во светот. Кога ќе пораснам, сакам да бидам полицаец. Ало, мамо, се станам од спијање, гледам дека немам пари, па не си ми оставила 100 денари. Па кафе да пијам со Мартин, нормално. Е, даве ќе работам за 200 евра, ќе наоѓам глупи работи. Остај ми пари за кафе. Ова е реално, брат, окей. Реалноста е таква, ама... А ово ти е кај не кринч од кринчови. Да, ова не е кринч, реално е, само што брат, ја па не би го гледал. Значи, кажи ми од терето 10 целокупна оцена за нула. TikTok. Минус. Ја би запалил све, сервери, луѓето, све живо, брат. Жими све. Едно е да знаеш да играш, мислам, направи си страна, посвети се на тоа, играј, прај нешто, брат. Ова, поготово овој муфљаров, брат. Шминки што таму прави. Ја да сум жена не би го погледнал. Жими све, треба малце тестостеронче да има нешто ово, она бро. Ој нема све естроген, брат. Све естроген. Брат, естроген пиле не му е рамно, брат. Нешто као фенци сте, шо е работа, брат. Иди таму вежба и стрчај се. Вежба и пиза ти матер. Сте нормални, брат. Не сте нормални. Ништо, дички, ајде, ставите лайк, ставите сабскрајб таму. Ни глупо ти е видео. Па има TikTok глупо ти е видео. Све е кринч, све е кринч. Ништо, трето видео на Twitch, другите ги поддржавате, сакате очигледно да гледате реакции за TikTok, затоа дочекме денеска така. Кринч видео и ова, ставете во коментар кој може би вашиот омилен TikToker, или може би најомилениот ваш кринч TikToker на TikTok. Ајде, се гледаме ново видео, поздрав од Мандар, очекувајте нови видеа, многу јаки, очекувајте да почнеме и со стрим. Може би од денес. А у стримовите што ќе бидат стари. Ајде, чао. Big body thing, I've sex. No phone calls, just text.